Во студиото на Здраво Македонија по 9 часот се дружиме со Михаела Димовска, адвокат, Марија Илиев, модел и Драгица Стевковска, драгча. Останете со нас до 11 часот. Да, ве сме повторно назад после вторите утрински вести, секако и после рекламите се враќаме во студиото, почитувани гледачи, и како што знаете уште од рано наутро од првиот форшпан денеска сме женска екипа, одлично друштво и некако нели рековме дека понеделникот и треба со убава енергија да го започнеме, а имали по убава енергија од овие вака 5 жени убави тука во студиото кои што сите се собрани, еве широк кадар, меѓутоа па и ние ако не се пофалиме, Милена, кој треба ли да чекам некој да ме пофали? Таман работа да чекаме. Да, така да некои од нив ги знаете, некои можеби не ги знаете, меѓутоа еве сега во ваква идеална комбинација ќе ги запознаете малку подобро. Јас би сакала да кажам, ете ќе започнам од дамата која што седи веднаш до мене и која што прв пат е на телевизија, мислам прв пат е кај мене овде во студиото. Тоа е мојата најдобра пријателка со која што се дружиме толку многу години. Ние ја представивме како модел, инаку има она толку многу професии, толку многу таленти, толку многу што да каже, што јас искрено се изненадив кога прифати да биде гостинка, затоа што никогаш не сум вршела притисок и самата таа кога ми кажа па ја да дојдам во Канал 5, јас само реков, добро, нема проблем. Штом сакаш да дојдеш, бујрум еве понеделнички, Марија Илиев или Марис, како што сите многу добро ја знаат. Марија, добро утро. Во Здраво Македонија, мене ми е многу чудно вака што сега се гледаме. Требаше да седне тука до мене. Не, ја реков до мене да седне, не ја давам натака и многу ми е чудно што вака сме пред телевизија, затоа што ние сме толку многу години се дружиме заедно и се правиме заедно, оштвен на телевизија што не сме биле заедно. Так. Па сега добро утро и добре дојде во Здраво Македонија. Ти благодарам што дојде да бидеш моја гостинка, наша гостинка. Така, ви благодарам и на вас на поканата. Јас не знам сега што да кажам, пошто ти се кажа веќе. Ти кажа Јелена се, ти само можеш да си ги поздравиш гледачите. Да си ги поздравам гледачите, поздрав до сите кои што не гледаат и Супер, фала ти што еднаш многу што дојде. Одиме со Михаела Димовска, која што исто така е дама која што јас многу одамна не сум ја видела, наша бивша колешка со која што ајде додека работеше во Канал 5 ќе се видевме, кафе ќе пиевме надвор внатре. Сега Михаелче не е веќе дел од тимот на Канал 5, инаку мислам љубовта и поддршката секако е тука. Меѓутоа еве повторно гостинка, мислам прв пат сме ние заедно, не знам дали воопшто прв пат сме во студио, сум била гостинка пред 2 години во утринската програма, тогаш бев со Цеце и со Верче. Так. Добро утро, Михаелче, како си? Добро утро до сите гледачи. Навистина ми е драго што сум тука. Една деценија бев дел од тимот на Канал 5 во информативната програма. Денеска ми е драго што сум тука заедно со вас. Тука имам многу блиски луѓе, многу блиски пријатели и денеска сум само во една друга улога тука како адвокат. Да, ќе зборувам, ќе те прашам малку подоцна дали ти недостига сега тука, затоа што одамна знам дека не си била. Ама Драгче ни е тука, Драгче е секој ден, добро, не баш секој ден, еве да кажеме, меѓутоа дел од тимот на Канал 5 телевизија. Драгче, секогаш ми е многу драго кога си ти тука. Секако ќе се обраќам на ти, затоа што знам дека ти цело време ме караш кога ќе кажам вие и Драгче ми вика, ама доста ме персираш, нели секако професионална деформација која ќе се обратам кај вие, меѓутоа и природно некако не доаѓа. Драгче, ти благодарам многу што си денеска во Здраво Македонија, имаш одличен повод за гостувањето. Па ќе одиме едно по друго. Добро утро до нашите гледачи пред се. Благодарам на вас, двете мои прекрасни колешки и дами и за гостинките се разбира. Се радувам што токму денеска сум гостинка во утринската програма. Имам 3 причини да се радувам, зборувам, затоа што денеска е христијанскиот празник Свети апостол Павле, вчера беше Свети апостол Петар, како велиме основоположници на црквата. Мојата драга Виница слави денеска Павлов ден, значи мој виничани да ве поздравам, да си го прославите празникот, денешниот патронен празник на Павлов ден. Вчера моето либе славеше роден ден, а е во далечната Америка, па затоа еве си го поздравувам. Татко ми славеле. Така. Среќен роден ден на татко ти на роден ден. И се радувам затоа што јас 3 пати бев на поклонение на Божиот гроб или аџилак во народното кажување, што значи за мене овој ден собир на апостолите, така и се нарекува како празник на сите апостоли, 12
Апостоли за Апостоли, мене така е е. навистина многу значајни, така навистина ми е мило што сум заедно со вас и со И нашите нас исто, гледачи. Драгче, Колку затоа убаво. што секогаш шириш позитивна енергија и си со нас и кога не си, затоа точно. што ја имам и твојата фотографија во твоето студио. Ти си прави кафе во твоето студио Кафе си секој правиме, утро. немој да не се лутиш, се надевам дека си е како што треба. Се Кога ќе како дојдеш што дека треба. не сме направиле некаква белја, дека си е во најдобар ред. Не, јас мислам спротивното, дека вие сте ми верните чувари. Имаш Верните чувари. Ја чуваме кујната, Драгче, кажи ми Либето кога ќе се вратите на мене. Либето се враќа во септември, Ама некаде човекот пред што мојот направи, колку роден месеци ден. направи Пред таму? мојот роден ден. Мора некој да го прослави роден денот на Баба Драгче. Може да ни дојдете заедно за твојот роден ден. Ајде, со Господ напред. Септември, Да тама. видиме што Таман. поклон ќе донесе од Америка. Мене тоа ме Ама интересира. јас знам еден знам веќе, а Ајде, другиот сакаш ли да кажеш или не? Другиот ќе биде многу е интересно. Морам да кажам и ќе го споделам. Ајде, кажи да со чуеме вас и сите со сега. гледачите. Јас сум освен што сум голем љубител на луѓето, можеби е моја грешка и можеби е моја доблес. Второ на животните, најмногу мачките на свет, а се од настрана од мачки, имам две животинчиња на кои што јас многу им се восхитувам. А тоа се пингвините и коалите. И шетајќи коала да не ти коала веќе имам, кенгур имам, сега имам пингвин во висина на мене. Ама играчка, така? Да. А, ја па викам, Па мислеше како ќе го чувам дома. Па од кај да знам, затоа ми имам чудо Треба да го пингвин да замрзне дојде. станот. Имам двор, ама немам фрижидер тука. Значи пингвин во твоја висина. Да, во моја висина. Ми го покажа на камера. Леле, па во Да. авионот замисли го он со пингвинот иде. Стюардесата, каде Не, вака тоа за жена ми. За Поклон вака ќе роден ден. мафта со едното. Предложи му да го снима сето тоа. Кој ќе Путешествие, интересно видео ќе биде. Не, ќе биде Носење на дома. пингвинот. Дома која ќе ми го донесат и ќе плачам. Јас сум една, освен тоа што многу се смеам, јас сум една голема плачка која знае Значи да дека си чувствителна. знае да плаче на радост што ја виде Михела, што ја виде што ја виде вас, еве денеска со колегите си мафтаме од тама, мене солзите мора да си поправам шминка. Значи јас сум една таква колку што ми е радоста до небото, толку сум си силна плачка, да си признам, нели си. Значи нешто во новата сезона готвиме со Драгче, имаме пингвин тука до фрижидер. Да, размисли за таа опција. Да, ќе биде многу интересно, Па, замисли си другар ми. Нема да го поздравам само Како другар ќе се шпоред. вика? Смисли име? Па уште му немам смислено, ама може да бидете и вие куми. Размислувајте до септември. Машко или женско Сум била ќе биде? кума на кучиња, мачиња, сум чувала, ама за пингвин стварно не знам, чекај, ќе ми треба време. Ќе прашаме чат GPT идеи. Може, Размислиме. ама види, бидејќи јас сум љубител на женскиот свет и го молев Дедо Боже, Дедо Боже, кога ќе бидам мајка, сакам многу да бидам мајка, да имам женски деца. Бог на вистина ми е услиша молитвата, добив женски деца, првите внуки ги добив и јас не знаев, исто плачев вака. И значи жени, И све со жени си ти цело сакам, време. го обожувам и пингвинот ќе биде пингвинка. Значи женско име да смислуваме, добро. Па да биде да Смислиме, готви заедно со нас. Не мора денес, да ќе готви. подразмислиме, убаво име да има. И замислете кој ќе ставиме на престилка со гответе со Драгче. Името на Ти знаеш ли дека на мене Марис ми е најдобра другарка во емисија, не си ја викнала? Да дојде Марис да сготви еве, нешто. Јавно ја поканувам и двете. така, и можам да двете, молам. и двете ќе Марис, бидат што тука. би сготвила? Еве, што сакаш да готвиш најмногу? Леле. Кога И веќе колку се споменуваме спремна во емисијата. конот. Јас се ќе прашам, иако јас се знам, ама морам да прашам. Ама ја потоа ќе споделувам кој правеше рецепти и какви правеше. Да. Види, јас можам се да сготвам. Вака скромно. Да си кажам, може некое традиционално македонско, за да му докажам конечно еве на сопругот, он стално вика, ама ова знаеш ли, јас се знам уствари, али ете така, никош не е докажано, значи може или Нешто имаме сега. не мора, па млада домакинка. И значи или нешто македонско
македонско традиционално или може нешто шведско традиционално. Јас таму живеев. Имавме две шведски храни кои што се чудевме како да ги јадеме и на кој зашто? начин. Затоа што Како да ги јадете или како да ги направите? солени, кисели, не знам што, но ај направи ни некој традиционален. Тавче грабче Мариске Види направи. како сум од кај сопругата. Може. И после ако каже нешто снимката на Канал 5. Па ја затоа. И плюс на YouTube цел свет гледа. Да. А Михаела ти Јас од ова прашање готвењево? кога дознав дека ќе биде Драгче гостин, најмногу се плашев од ова прашање. Знаеш ли дека те прашам? Не сум премногу по готвењето, но сакам да учам. Најмногу еве што знам да готвам паста, миланеза, шпагети, Па добро, и тоа е храна. Да, Супер. И тоа е храна, нормално, и салатите се Ми се храна. пријада сега, што ми направите вака? Имам јас пола геврече протеинско. Супер, геврече, Ако е вакви јадења што протеинско, кажа, а геврек ме тераш да јадам. Сакам тебе да те прашам затоа што еве спомнавме Шведска, ти веќе неколку години живееш во Шведска и мислам релација Македонија-Шведска и нешто кое што е доста фасцинантно, барем она кое што јас знам, сега не можеме нели ние Македонија да споредуваме со Шведска затоа што многу работи се различни и мислам дека и сегде си има и убави страни и кај нас, и таму и лоши. Меѓутоа ти прв пат кога отиде, нели еве првата година, претпоставувам веќе се запозна со некои бирократски работи, администрација, не знам, здравство. Имаше ли нешто што онака навистина ти беше те остави без зборови, нешто како функционира во Шведска, како си навикната ти во Македонија? Да, дефинитивно. Имаше многу работи. Ќе издвојам 3. Ете сега вака како што Ајде. зборуваш. Одма се сетив на кој. 3 работи. Првото беше, јас пошто нели кога ќе стигнеш во Шведска, мораш да отидеш во општина нормално за документација, нели све тоа и нели ние стигнуваме таму и сега добро викам, каде знаеш општината, као, каде е шалтер? Пошто се беше штама, значи како во црква кај нас, значи никој не зборува, ништо не се слуша, музика во позадина не знам дали имаше, може и да немаше, значи тоа беше толку тивко што тебе ти е незгодно. На кино ти оде на отиде. Значи јас си пане вака еден до друг, знаеш, незгодно ти е малку, знаеш, да си шепнеш, незгодно ти доаѓа. Така да тоа баш ме фасцинираше, пошто мислам дека кај нас во некоја така јавна установа, мислам дека ние сме погласни како народ. Така да тоа ми беше као шок. И похаотично кај нас. Да, по беше брзо, таму имаше некој многу смирена енергија, пресмирено беше. Така да тоа е првото нешто и така е во сите нивни така јавни установи. Следно нешто кое што исто така ме фасцинира е јавниот превоз. Значи ја не знам некој да ме слушне сега дека јас од јавниот превоз се фасцинирам, ама кај нас стварно нели не е на тоа ниво, таму е се точно до минутка и, например, ако возот касни, не знам, 1 минута, тоа е све запишано, 1 минута ќе има доцнење, значи, не знам, многу така... Ги известуваат луѓето, например, што чекаат дека ќе доцни... Да, тоа ти известуваат и све, и дури еднаш ми се случи една случка, беше многу интересно, значи јас се возев, нели, и имаше задоцнување, нешто се случи со возот и застана возот, као ќе мораме да почекаме. Леле, колку ми дојде едно, пошто чекаме веќе, не знам, чекаме 20 минути, чекаме пола сат, застанати во возот, као заглавени, нешто се случило. И јас таква нервозна, сваќаш како ги гледам другите околу мене, никој мува не го лази, дури срекни беа ништо. Абе се смеат. Абе слушај, се смеат, значи па еден дојде кај една друга, па нешто се запознават, па ха-ха-ха, па некој шеги, викам што име на луѓе веќе сат и пол чекаме заглавени, како никој не е, знаеш, нервозен како мене. Отпосле дознам, значи колку повеќе чекаш, толку повеќе рефундација на средства ти дава. Они за тоа Може и 2 сати да чекаме. Се ми стана јасно, ја викам, дали Боже, јас бев нешто. Ти стана срекна. Ти македонски Така да многу си е средено таму се, стварно мислам до минута и ако има доцнење ти пишуваат кога ќе стигнеш, дури ова морам да го споделам. Пошто стварно е фасцинантно. Например, ако некој реши дека еве рецимо сега нели заглавен си застанува и сега ти решиш дека треба дома да си идеш, издегуваш, нели, можеш да си викнеш такси, државата ти го плаќа таксито, затоа да, значи пошто заради Исто. Од утрово. Кај нас од автобуските викнат такси. Да, така да многу е средено, зашто као нели државата ти попречила да стигнеш ти до некоја локација, нели, и мора да ти надомести, така да тоа бе фасцинирана. И третото нешто исто морам да го споделам
е сортирањето на отпадоци, да, кој што исто така е многу средно, мислам, кај нив има, пример, кафеаво стакло, бело стакло. Значи, стаклата им се поделени. Да, значи не стакло било какво, туку и стаклата се поделени и така се живо е поделени. А кауч и фотелја и... Тоа не сме, тоа се носи во... Да, не, нема такви. Они мислам дека многу купуваат стар мебел, јас барем она што знам. Значи ти мебелот не го фрлаш, тој иде на продажба, така? Да, имат дури и молови, кај што е цел мол е second hand, како втора рака, и внатре се живо се продава и они се многу на тоа фокусирани. Мислам дека и ретко некош да купува ново нешто. Па не е ретко, ама има доста што купуваат втора рака, па што може да најдеш и чисто ново нешто, кој што на некој не му се бендисало и го дал на втора рака, така да тоа многу така. Ми се допаѓа и кога ќе си дојдам во Македонија, кога ќе почнам да фрлам се во едно, се осеќам како криминалец, као чекај што, дека да се навикнеш, ама да, тоа се некој. Браво, доста, мислам, барем дел од фасцинантни работи кои што се навистина вредни за споделување. Михаела, ти како адвокат вака си прошетала по земјите натака навака, како стојат законите во Македонија? Значи, тоа што го кажа Марис, првично, за првата тема, кога кажа дека ти било фасцинатно за тоа како функционираат институциите, кај нас не можеш да добиеш човек на телефон во одредена институција за да видиш дали ти е завршен документот, не дај Боже да ти вратат на мејл да прашаш за одредена постапка нешто, дури пак и кога ќе отидеш на лице место таму да се информираш, знаат да ти кажат не е готов документот, дојде следниот вторник, ќе дојдеш следниот вторник, не е ни следниот вторник, па тоа луѓето ги фрустрира. Жал ми е што е така, ние треба да целиме кон она што се случува и во Шведска, за отпадоците да не зборувам, значи за превозот исто. Да ќе гледам за превозот, така што има примери точно, таму знаат да си купат одреден мебел, за брзо време ќе го сменат, чуван, реставриран, другите знаат да го купат, тоа треба и кај нас да биде, како правило, како пракса. Мислам дека, не знам, за жал, мислам дека сме многу далеко од тоа. Ние сме од се ова што го кажам. Од размислувањата, као ти да купуваш од некој нешто, нели? Кај нас се уште важи дека е срамота да купиш нешто втора рака, а нормалниот свет и така функционира. Затоа што тоа стварно е нешто што се троши, мислам, не треба на тоа да трошиме толку пари, нерви, многу повредни работи имаме на кои што треба да се посветиме. Мислам дека и за породилното имаше нешто интересно, нели? Мажите идат на породилно отсуство. Има 480 дена има породилно. Сега да не ме фаќате за збор, мислам дека се 480, прилично сум сигурна. И да, пола идат кај мајката, пола идат кај таткото и, например, може да се искористат до 13 години. Значи ти не можеш сите 480 да ги користиш. Да, дури имаше колеги кај сопругот на работа, значи имаат, да кажеме, 3 деца кои што се помали од 13 години и они си ги зимаат, не си ги зимаат одеднаш, нели, породилното, туку, например, тој си направи 3 години или не знам колку, да работел само 2 дена у неделата. Значи 3 дена тој се зема породилно, се зема фул плата. И така да можеш да си ги земаш, до 13 години додека не порасне детето, ти можеш утре да си земеш ден за да го поминеш со твоето дете и така. Гледа ти го кажеш со породилно, се ли потроши или уште троши двете породилни? Да не чуваш ти за нешто. Нема што да се чува, се потрошив, инаку ова е добро затоа што и таткото треба да биде инволвиран дефинитивно. Дефинитивно. Иако на мајката и треба и физички повеќе, но за понатаму зошто да не и таткото да биде воведен во сето тоа со децата, не е само мајката нели родител. Има многу татковци што сакаат. Кај нас има можност да се подели породилното. Има, точно. Кај нас колку е, Михаела, знаеш? Ама не е баш вака, да, не е баш за едно дете. Вака направено. Дека татковците може. Може да си го поделат, да речеме 4 месеци мајката, 4 месеци таткото. Може да си ги поделат врските, но Јас не сум слушнала некој татко да зема. Може да се поделе, ма знаеш што е работата? Еве јас бидејќи 2 пати сум се породила, 4 месеци или 5 навистина е малку. Значи првите 3 месеци ти не знаеш каде се наоѓаш. Па уште да му ги дадам на татко. Сега како да звучи да го намалат, нели, или да го зголемат, како беше? Мислам дека може до година дена, јас според мене мислам дека 1 година е идеално мајката да биде со своето дете. Значи физички тебе ти треба прво да се одмориш, да сватиш дека си станала мајка, хормони во прашање, психичко здравје.
А после блиско таткото, со детето. и блиско со детето, затоа што таткото е многу потребен, ама да бидеме реални, мајката е таа што е најпотребна првите денови, месеци па до година. Значи таа што му треба најмногу од физички аспект, па и доење, или ако реши мајката да дои така натаму, за да биде после окей, да може да се врати на работното место. Да. Мислам, тоа си е мој став, што верувам дека го делат и многу други, са некој сака уште третата недела да се врати на работа. Да, има луѓе кои што не чекаат ни 9 месеци, премногу име. Ама ако Но ти има доиш, и не мајки можеш да кои се се вратиш, верувај. откажуваат од својата работа. Точно, има и такви. тоа, да. Комплетно се откажуваат заради тоа што сака да биде мајка, сака да биде посветена на своето дете, нема кој друг да ја помогне и се откажува од сите своји други обврски, се посветува исклучително само на детето. Кога зборуваме за така деца, е. јас би сакала Михаела да ја прашам нешто, некако таа тема е премногу чувствителна во последно време. Драгче, во твое време, мислам, по 7 деца раѓале, сега Така е. едно ќе родиш, па ти е страв да го пратиш прво ај во градинка, па во школо, па ќе го пратиш во школо, па знаеме што се случува на насилство, булинг, тоа мене ми е страв да отворам Facebook, мислам, веќе секоја недела има некој скандал, Секој ден. девојчиња се истепале, мислам, тоа е страшно нешто што се случува и ние цело време на телевизија тоа го збориме, тоа повторно се случува. Некако кога мислам дека ние џаба збориме, тоа не стига нигде. Не знам институциите колку си ја вршат работата, но ете вака од твоја перспектива, што имаш да кажеш на оваа тема? За жал, секојдневно слушаме за меѓуврсничко насилство. Еве и вчера имаше на вести таква вест и сметам дека ова е голем проблем на кој што треба да се работи. На крајот на денот факт е дека се потекнува од дома. Како што ќе се воспита детето, кога ќе се научи што треба да прави и што не треба да прави, понатаму тоа ќе го следи во текот на целиот живот. Детето, нели, и малолетниците се одговорни, има мерки како укор до упатување до воспитно-поправни домови, но исто така и родителите сносат своја одговорност. Сега не може секој родител до крај да знае како неговото дете се однесува надвор или во училишта, затоа тука е клучна улога на образовните институции кои што треба да го следат развојот на детето и да укажуваат и да алармираат доколку има некаков проблем со детето. Така што мислам дека треба да се поработи малку на протоколите во училиштата, за тоа како брзо да се реагира и да се детектира одреден проблем, за да не дојде до лоши последици. Да. Значи ние треба да алудираме на промени во образовниот систем, меѓутоа и кај свесноста на луѓето, кај родителите, Тоа е на еден кој што го синџир, кажувам. Елена, тоа е нешто што треба заеднички да се работи. Не е работата детето да отиде на училиште и да посети одреден час физика, хемија и да си замине. Тука е воспитната улога на професорите, на образовниот кадар, кој што треба да му укаже на детето што треба да прави и што не треба да прави. Меѓутоа, тоа секако во рамки на некоја програма, кој што, еве, може би во Шведска поинаку функционираат работите, може да се земе примери од тие земји, како функционираат, си има посебни системи и треба да се знае дека и воспитно-образовниот кадар има своја одговорност согласно Законот за основно и средно образование. Значи, има одговорност од дисциплински мерки, доколку не постапат, а се случува некакво насилство, се пика под тепих, Да, тоа не е цело добро. време, да. Поради тоа што еве да не се наруши угледот на училиштето, па се тоа под тепих и потоа излегуваат поголеми проблеми. Затоа сметам дека одговорноста е на повеќе нивоа. Има многу родители кои што за жал не сакаат да прифатат дека нивното дете се однесува како што не треба, дека малтретира други деца и така натаму. Има за среќа и родители кои што се многу свесни веднаш превземаат. Но тој триаголник што го велат дете, наставник, родител е многу важен и се да се прави за доброто на детето. Еве може да размислиме и на темата порано, барем во моите генерација, а и предходно, кога ќе отидеа родителите на родителска средба, сите дома се плашеа леле што ќе биде кажано на таа. Дури и погрешно да си погледнал, еве нека е мирно детето, и погрешно да си погледнал, ќе си речеш леле да не биде нешто. Денеска на родителите, учителката. Денеска е обратно. Професорите и наставниците на некој начин се плашат од мокните родители, кои што нормално може да го изгуби своето работно место доколку тој реагира некако или ургира. Значи имаше случаи каде што беа нападнати професори и наставници. Да, и затоа треба заштитната улога не се само дека тие имаат обврски, но треба да имаат и права и тие да бидат заштитени од системот од такви влијанија. Мислам дека тоа е клучно. Да, не знам каде се случи, кога се случи промената, но дефинитивно авторитетот
не е каков што бил порано Да. во некој училиште. Јас мислам дека тука општествено целосно треба менување. А како што рекле повозрастните, камшикот треба да удри. Значи, како велите денеска, казната за тротинет е 300 евра за родител, така? Кога таква камшикот ќе удри с парични зборуваме, со парични казни, и родителот постојано ќе зборува дома. Јас заради тебе ли ќе давам пари, наместо да ти купам нешто, јас треба да ги давам за казни. Една недела една казна, друга недела друга казна, трета веќе детето ќе седи и дома, нема да излегува додека не се воспита комплетно. Но тоа со време треба да се фати драгче. Кај ти ќе воспитуваш некој тинејџер сега? Еве, јас сега ќе кажам, јас имам внучиња тинејџери. Зборувам за најмалиот, тој е 11 години. Се случува да ние дома учиме како треба постапка према девојче, према другарче, машко учител, наставник, но се случува да машко дете го напаѓа девојчиња во училиште. Не седи како дибек, удариме. Удри ми една. Значи, нашто ајде тука да ја најдеме, ако веќе зборуваме она што рече Михаела, не само вината, не може и наставникот постојано да биде со децата. Значи, и се менуваат и наставниците, и тие раснеле во различни околности. Значи, комплетниот систем, пак ќе речам, она камшикот во парична смисла, кажа, не камшик да се тепаме и камшикуваме, кога денеска ќе му кажеш казната дека не треба да постапува вака и онака, како еден несовесен возач на улица, и вие што сте возачи, јас не сум возач, најголема грешка во мојот живот, но велам, може би ти возиш правилно, но тој некој позади тебе, наспроти тебе, до тебе, не вози како што треба. И ќе одговараш за нешто што некој не внимава. До сообраќајна незгода и ред други случаи. Михаела, би сакала да ја прашам дали е навистина леко да се удри човек граѓанинот по джеп за многу работи тоа збориме. Еве дока се Safe City. Да. Така. Чист дока што го гледаме моментално што се случува, како одеднаш се смири сообраќајот во градот, во државата. Одеднаш сите возиме европски. Зошто? Затоа што можеме да бидеме казнети. Се помалку кога има допир, нели, човечката рака до одредена работа, односно човечкиот контакт, еве сега преку компјутер веднаш ти праќаат порака, тука веќе, нели, нормално повеќе се плашиш. Се додека има врски, додека можеш да се јавиш некаде. Ја не велам дека можеби не постои и сега и во ваква ситуација, ниту па и у Шведска и секаде постојат тие работи. Меѓутоа, треба што помалку да ги има и да се намали шансата тоа да се случува. Во секое поле. Во секое поле, затоа што навистина, еве го гледав и ова девојче во вчера што имаше на Facebook за татко и дека е малтретирал. Она требаше да излезе на Facebook и на Instagram да снима видео за институциите да работат. Замисли прво кој тебе срам те јаде, затоа што кажуваш нешто што е преинтимно за тебе пред цела македонска јавност, затоа што тоа е единствениот начин да се спасиш. Греото, мислам, многу храбро од девојката. Храбро, секој е чест. Можам да замислам само како и било во моментот. Видете, жално е и срамно е што треба да излезе одредено видео или информација дали е на социјални мрежи, дали е на вести, за институциите да почнат да реагираат. Дали е тоа некој да се пожали од некој агресивен човек, дали да видиме снимка на меѓуврсничко насилство, дали посочување од новинари за отпади и така натаму, за потоа да еве, Александар Видиновски тоа го прави, секоја чест за пријател ми е, нели, за него, постојано да се упатува на одредени проблеми за институциите да реагираат, не е во ред. И срамота. Да. Сигурно тој и на тие што треба да знаат им открие во одредени локации 100% немале видено каква е состојбата. Така да дознаваат преку видеото, што е срамно за тие кои што се во одредени институции, треба да ги знаат тие состојби и треба да направат нешто. И да не чекаат Видиновски или некој друг да снима некој видео на интернет, на Facebook или на Instagram. Баш така. Марис, има ли во Шведска некои такви казни, нешто, или си се јавила ли на некој да ти заврши?
Има ли такви работи? Не, јас знам еднаш во воз кога бевме и со картата имавме некој проблем и требаше да платиме казна, ама човекот беше прелюбезен, тој контролор не фати контрола. Да, и ние сме купиле карта, мислам дека подоцно од што требаше. Да, значи ние купивме, пошто влеговме во возот и сега возот тргна и добро сега ќе купиме картата, ама не ти дава да купиш карта, пошто возот е веќе тргнат. Таму си е Ама се. нема ќе доскато го истеравме. И ние викаме добро ќе купиме карта за следниот воз, значи сепак имаме дадено пари, ќе имаме купено картата, сваќаш и дојде контролорот. Вика ова е за следниот воз, како вие сега вика, ама викам имаме купено карта, знаеш. И добро, тој ни се смилува, мислам, нели, Па ја секаде видел добрата намера, сепак не сакале да платите. Да, меѓутоа можеше да не казни, не. Не, ама сакам да кажам, човекот беше полн со разбирање, не беше како кај нас контрола, а сега ќе те казам, он агресивен, дури човекот ни објасни. Да, полн разбирање, човекот се потруди да седне да не ни му разговара. плаќале за тоа што имал разбирање. Можно е се, можно. Не, ги понело македонското воспитување. Кој автобус дојде попрво? Па му се качи со тој, да. Ние си купиме карта, ама не за тој воз. Да, ние си Првиот што ќе стигне. Дали знаете дека во Париз пред 2 години кога бев со една пријателка таму живее и вика дека имаат апликација на телефонот која што им ги мери чекорите и согласно тоа колку чекори изоделе, државата им дава пари за тоа. Јас сам во странство кога одам најмногу пешачам. Значи Милена испод 10 чекори да не те видам. Како да те Добро, јас сум рано нема. Да. Рано е сега. Ја 1000 сум направила од дома до тука и до кујната на Драгчи. Да ќе направам чекори ја. Ништо од сето тоа, само 10 центи. Види колку толку ќе се зголемуваат после чекорите, мотивацијата ќе расте. Да, Драгче, кажи ми, ја завршуваш сезоната, трета е или третата сезона. Што најмногу вака остави најголем впечаток кај граѓаните од рецептите, затоа што многу рецепти се направија во твојата емисија? Некако многу убаво прашање ми постави и баш се радувам. Ја завршивме третата сезона на 3 јули, се извинувам, на 3 јули, со естрадниот уметник Владко Миладиновски, кој искрено од срце го поздравувам. Правевме торта, јас го правев колачот, бидејќи нели машко само да украси, но морам да кажам дека сме во сите 3 сезони ние растевме на еден посебен начин и во рецептите, и во гостувањето, и во изнесувањето имаше многу рецепти. Значи кој што едноставно тука се правеа и си велиш дали е ова можно дека ние овде направивме таков и таков рецепт кој што граѓаните го сака. На она што ќе се навратам на Мариса што го кажа дека некако до нашите гледачи повеќе или пристрасно се традиционалните јадења кои што сакаат да ги правиме, да ги имаме, да бидат зготвени, но нашата традиционална храна во Македонија се подразбира и во другите земји, бидејќи и јас шетам и знам, бараат многу време. Значи тие бараат многу време, но ние имаме една тактика во однос на работењето, каде што дел од подготовките ги правиме пред почетокот на снимањето и тоа го кажуваме на нашите гледачи. Ние направивме, да кажеме, подготовка, ова и ова е ставено, тоа и тоа е подготвено, тие состојки се средени или пак имаме готово јадење кое што е направено, а потоа правиме ново со новата постапка. Морам да кажам и да издвојам дека едно традиционално трилече. Кој што не е од нашето поднебје, кај нас е парена торта, но доби гледаност и побарувачка, иако верувам дека секоја втора домаќинка го направила. Морам да кажам дека го направи една наша естрадно-уметничка Билјана, која што навистина супер се бараше постојано рецептот. Нашата пламенка виолинистката направи алва, она алва исто така многу се бараше рецептот. Пита со компири ни направи димче, интересно. Опинок ни направи во честно игрорното друштво
Така. Ќе зборуваме малку повеќе И за за тоа. твојот рецепт ќе кажам, последниот кој што многу го бара и мораме Бурек со да ризови кори. ризови кори кој што се утепав пишувајќи барајте ги во продавници за здрава храна. Така, мора да Е гладна сега уште Не, ќе кажам и за рецептот на Слушам реклами дека мора да одиме за тоа. најавувам реклами, се враќаме за кратко, останете тука.